По повод 25 март, денот за подигнување на свеста за церебралната парализа, се организираше настан, кој поради пандемијата од COVID се одржа преку платформата Zoom. Позади организацијата на овој настан застанаа Движењето на родители на деца и лица со телесна попреченост МВО Пркос, во соработка со Националното здружение со Звездие. За прв пат системски се воведува услугата образовна асистенција, која е предуслов за обезбедување на инклузивно образование. Донесени се сите подзаконски акти кои се однесуваат на услугата, со што образовна асистенција ќе се испорачува согласно Законот за основното образование. Услугата ќе се финансира од буџетот на МОН и тежи 59 милиони денари, рече Министерката за образование и наука Мила Царовска на организираната Zoom средба. Министерката нагласи дека веќе се спроведуваат подготовките за обезбедување на услугата образовен асистент од следната учебна година. Сите родители на учениците од 2 до 9 одделение треба да се пријават во своите училишта, да ја искажат потребата и да достават мислење од комисијата која работи по меѓународната класификација. За учениците кои за прв пат се запишуваат во прво одделение, ова обврска треба да ја исполнат до почетокот на месец јуни. По утврдување на потребата, односно бројката на потребни образовни асистенти, во првата половина на месец јуни ќе се објави повик за ангажирање на образовни асистенти.